на папир е добро поставено и ставено, меѓутоа, кога се работи во пракса, ние како дејци, како нели, работници секојдневно со делот на ромската проблематика, се среќаваме со низа проблеми. Например? Низа проблеми, делот тие низа проблеми, нели се и слабиот пристап до правда, слабиот невозможниот пристап. Сите се среќаваат слаб пристап до правда, не сте. Невозможниот пристап до здравство. Значи еве збориме за еден столб пристап до здравство кој е фундамент елемент на едно демократско општество, каде што сите би требале да имаат пристап до здравство и тука нема поделба кој колку може по процент. Тоа е дејност која треба рамноправно сите да ја користиме. Меѓутоа, вие Општина Шутор Изар ја имате како предмет неофицијални преку 45.000 жители. Само една, Министерството за здравство и Здравствен дом Скопје ја викаат поликлиника, а нема ни по од клиника таму, од поликлиника. Значи, во моментов имате преку 3.000 деца кои се без матичен педијатар.